ВМРО-ДПМНЕ пак го ветува она што не го остварува. Погледнете како Груевски ветуваше 50 електрични автобуси уште во 2016 година. Нови 50 целосно електрични автобуси, односно 20 големи автобуси, оние дводелни, со армоника зглоб на средината. ВМРО-ДПМНЕ не купи ниту еден дводелен електричен автобус. Сега Мицкоски ветува набавка на минимум 100 парчиња електрични автобуси. Набавка на нови минимум 100 парчиња електрични автобуси, кои што отприлика годишно го намалуваат загадувањето за 80.000 тони по парче. Замислете, тие годишно го намалувале загадувањето за 80.000 тони по парче. Го намалуваат загадувањето за 80.000 тони по парче. За 80.000 тони по парче. 80.000 тони по парче. Што знае Мицкоски што се 80.000 тони? A total weight of 80,000 tons. Ако 80.000 тони ги поделиме на 365 дена, дали тоа значи дека еден автобус на Груевски причинува загадување од 219 тони на ден? Зарем е возможно еден машински инженер, како Мицкоски, да е толку математички неписмен?